Не можеме ние да имаме розеви очила и да кажеме дека во Македонија немаше политичка спротивставеност 2014, 15, 16 и 17. Но, тоа е и да нормално да има. И да мислиме сега дека одеднаш од 1 јуни со доаѓањето на новата влада одеднаш целата тензија е спласната и дека се одеднаш некако е подобро.